Ета слави роденден. Како сите првачиња, така и Ета дојде на ред да го слави својот роденден. Но како? Каде? Кого да покани? Каква да биде тортата? И што ќе облече? И многу, многу прашања на кои Ета нема одговор. Едноставно не може да се одлучи. „Тогаш јас ќе одлучам за тебе,“ рече мајка ѝ. „Сѐ ќе ти подготвам, а ти ќе се појавиш како принцеза.“ „Ако сум принцеза,“ рече Ета, „тогаш сите мои желби треба да бидат исполнети, така?“ „Зависи од желбите,“ се вмеша татко ѝ. „Ама, тато, барем еден ден во животот може да бидам принцеза на која сите ќе ѝ се поклонуваат. А и немам многу желби,“ рече, се замисли и почна да брои. „Една, две, три.“ „Доволно се три,“ ја прекина татко ѝ. „Да се договориме за пет,“ предложи Ета. „Слушаме, принцезо,“ рекоа мајка ѝ и татко ѝ во еден глас. „Прво, тортата да биде со ликот на Бак.“ „Бак?“ повторно се јавија во еден глас нејзините родители. „Ама, што е со вас? Зборувајте еден по еден, а не во еден глас.“ Ги прекори Ета и продолжи. „Да, со моето куче Бак, и второ, и тој да биде поканет на роденденот.“ „Што?“ пак се чудеа во еден глас мајката и таткото. „Во ниедна игротека нема да ни го дозволат тоа,“ рече мајка ѝ. „Тогаш дома,“ ја одврати Ета, „тоа е третата желба.“ Сега мајката и таткото останаа без зборови. „Што молчите?“ праша Ета. „Јас не можам да си го замислам роденденот без Бак. Сакам заедно да ги дуваме свеќичките.“ Мајката и таткото се погледнаа меѓу себе, но не рекоа ништо. „И што одлучивте?“ беше нестрплива Ета. „Досега слушнавме три желби. Кои се преостанатите две, принцезо?“ праша таткото. „Нема, толку се. Нека биде по твое. Исполнете ми ги овие три желби и ќе бидам најсреќната принцеза на светот. Бидува?“ праша Ета со широко отворени очи. „Бидува,“ се согласија мајката и таткото во еден глас. „Е, ова е неверојатно,“ заклучи Ета. „Возрасни, а одговараат во еден глас.“ Дојде и денот, роденденот. Тортата со ликот на Бак беше тука. На неа гореа седум свеќички. Сите дечиња имаа роденденски капчиња на главите и пееа во еден глас: „Среќен роденден, Ета!“ И оп, одеднаш снема струја. Сите светилки се изгаснаа. Светеа само свеќичките на тортата и очите на Бак. „Ако ги дувнам свеќичките, ќе настане целосен мрак,“ си помисли Ета. Но свеќичките брзо се топеа, а децата не престануваа да пеат. „Посакувам, посакувам да дојде струја,“ си помисли Ета и ги дувна свеќичките. И верувале или не, само што се изгасија свеќичките, се запалија светилките. Сите ракоплескаа, се огласи и Бак со едно весело „Аф, аф!“, а Ета си помисли: „Роденденот е навистина волшебен ден.“